Во срцето на Кичево, меѓу зелените ридови и чист воздух, се наоѓа селото Горно Строгомиште, населба која, иако скромна по големина, носи големо богатство од традиција, култура и вредни луѓе. Како и многу други села во земјава, Горно Строгомиште се соочува со социјални и економски предизвици секој ден. Овие тешкотии предизвикуваат голем дел од младите да заминат во градовите или во странство во потрага по подобар живот. Сепак, оние што останаа продолжуваат да живеат со посветеност и љубов кон своето село. Rinia në fshat, një numër i madh, si në gjithë qytetet të tjerë, domethënë, kanë ikur në mërgim, por ka edhe nga ato që janë kthy nga mërgimi dhe investojnë këtu. Një numër i madh i rinisë bëjnë shkollimet, të tjerit ndërkohë janë të punësuar nëpër punësime të ndryshme. Nuk ka se kemi problem nga çështja e punësimit, sa kemi problem se na mungojnë punëtorë. Горно Строгомиште ја претставува типичната реалност на руралниот живот во Македонија. Реалност која и треба поголемо внимание и институционална поддршка. Иако селото се соочува со напуштање, со училишта што се повеќе празни, тоа нуди огромен потенцијал за агротуризам, земјоделство и зачувување на културниот идентитет, секогаш ако има некој да ги обработува овие земјишта. Shife, numri i fëmijëve atëherë, fakti që dalin jashtë, ja, për shembull, vitin e ardhshëm kemi vetëm një nxënës klasë e parë. E shoh pak problem, e shoh, po tani nuk e di si do vijojnë. Денес селото има околу 1500 жители, но само 400 од нив живеат тука како жители. Останатите се во странство. Жителите се надеваат дека надлежните институции ќе го насочат своето внимание кон населби како Горно Строгомиште, села кои заслужуваат јасни политики за развој, за подобрување на животот и создавање побезбедна иднина. Ta lavdosh qytetin dhe të jetosh në fshat, çaja.